Јас сум од Карпош. Карпош е дел од мене и за Карпош ме врзуваат најубавите спомени и најважните настани во мојот живот. За мене Карпош е повеќе од општина. Карпош е начин на живот. Затоа и мене, како и сите вас, ме погодува насилничкото изживување врз Карпош во изминатите години. На тоа мора да му ставиме крај. Потекнувам од семејство на стари Карпошани. Моите родители се родени и животот го поминуваат во Карпош, општина во која што некогаш имало ред, урбан дух и малски живот. Општина во која се водело грижа за зеленилото и за урбаното планирање. Сега, Карпош е киднапирана општина од лажни ветувања и замаскирани политичари. Модел на владеење во кој што лагата е вистина, а зборот не значи ништо. Тоа мора да го смениме. Затоа, најнапред, ќе ја вратиме довербата на нашите сограѓани во зборот и ќе се држиме до зборот. Драги Карпошани, Карпош се сака од се срце, без калкулации. Ќе работам одговорно и упорно да го направиме Карпош отворена и модерна општина, која ќе биде сервис за сите свои граѓани, а не само за одбраните. Да се биде млад и да се биде храбар е предност. Да си чесен и да си стоиш на зборот е доблест. Но не можеме да зборуваме за развој и визии за Карпош, ако не почнеме да ги решаваме животните потреби на граѓаните. Карпошани се загушени, им недостасува воздух, здрав и чист, затоа што ни ја одземаа здравата и достојна животна околина. Ни ги збришаа парковите и игралиштата и од зелена градска оаза од Карпош направија бетонски монструм заради профитите на урбаната мафија. Доста ни е од лаги и од профитери, кои што ја крадат иднината на нашите деца и животот на Карпошани. Затоа, целосно ќе го заштитиме постојното зеленило и ќе направиме голем парк на кејот кај Карпош 4. Ќе направиме зелени скверови во повеќе населби во општината. Со поставување на модерни еко-паркинзи, ќе го решиме и горливиот проблем со паркирањето во населбите. Спорните дупови ќе бидат ревидирани, градежната мафија ќе биде поразена. Ќе овозможиме услови и за нашите повозрасни сограѓани да се почувствуваат вклучени во социјалниот живот, да им овозможиме достоинствено да ги поминат пензионерските денови во Карпош. За постарите Карпошани воведуваме бесплатни лекарски прегледи, ќе изградиме дом за стари лица во Злокуќани, како и рекреативен центар за возрасните лица. Планирам изградба на три нови реонски базени за рекреација, кои што ќе бидат на располагање на граѓаните, како и модерна патека за велосипеди. Ќе обновиме спортската сала Партизан. Ќе го рестартираме турнирот Сокол, ќе изградиме нов спортски центар Лепенец во Бардовци. Младите се нашиот фокус. Преку отворање на стартап бизнис центар создаваме нови можности, со цел полесно вработување и поддршка на нивните креативни бизнис идеи. Карпош ќе биде отворена општина, со вклучување на граѓаните во носењето на урбанистичките планови. Сите заедно, посветено, ќе ја градиме заедничката сегашност и иднината на нашите деца. Јас сум Стефан Богоев, кандидат за градоначалник на општина Карпош и стојам зад секој проект во мојата програма. Во Карпош ќе има живот за сите. Заокружи 19. Живот во Карпош за сите. Социјалдемократски сојуз на Македонија.